Ситуацијата многу се менува. Инфлацијата го направи своето, така што со релативни нормални плати многу малку останува за живот. Сепак луѓето дојдоа поради пари, а не за животот овде. Ова на заинтересираните за работа во Германија им го порачува Дино Клепо од Јабланица, Босна и Херцеговина, најпознатиот гастарбајтер од регионот кој долги години живее во таа земја и 30 години работи во хуманитарната организација Помош од човек на човек, основана од неговата мајка. Кириите се перверзно високи, платите помалку го следат растот на цените, вели тој за вечерниот лист БИХ. Клепо објаснува дека таму доста разговара со луѓе што живеат релативно добро, како наши, така и домашни Германци. Сите чувствуваат некоја криза во воздухот и бараат план Б. Некои сакаат да се вратат долу, некои да одат понатаму. Во Германија константно се зборува за криза во економијата, индустријата. Поради зголемените цени на енергенсите, многу фирми пропаѓаат или се селат надвор од Германија. Потоа, ова звечкање со оружје со русите, заканите за напад од русите се тематизираат како реална опција, искрено вели Клепо за вечерниот лист Босна и Херцеговина.